Da. Здраво, здраво. Влагаме уживо на медиумот на Марк Цукерберг. Бесплатно, не му платјаме ништо. Он ни порадува реклами. Ние сркаме неговите продукти. Вечера со нас ти имаме честе. Морам да бидам малце поозбилен. Маестро Саша Татарчески, добро вечер. Добро вечер. Во, на озбилно. Во наше, во наше мобилно Cinedays студио. Како се, Сашо, добар си? Добро, супер. Одлично, еве, во полнек сме последни подготовки пред, пред концертот. Тонски се уште да се донаместиме малку со Ален Хаджи Стефанов. Имаме време. И онака, со овај, после долго време, морам да признам се една возбуда, овака, после едно чудо концерти на разни сцени. По долго време чувствуваме една еден посебен тип на возбуда, бидејќи овој проект долго време го мислев. И долго време го посакувам. Тоа сакав и да те прашам, од каде идеја воопшто за проектов и оваа програма вечерва што имаме? Па добро, јас сум заден со джез музика што од мали нозе, двајцата родители музичари и наставно не може да не смислам некој ваков проект и со хор. Работам долго време со хорови, меѓутоа за да се испее онака, мислам, да не е симпатично само него баш како што треба, да биде издржано, да. Издржано еден ваков тип на програма и да биде стилски точна, едноставно и вистинска, треба да се образуваат голем број пејачи низ еден класичен процес на школување, меѓутоа поминувајќи огромен број на композиции од други стилови, едноставно да се стигне до ова, бидејќи не случајно джезот се развил најдоцна, еве да кажеме, подоцна од класичната музика, од сите тие стилови и периоди во класичната музика, бидејќи хармонскиот јазик му е најсложен од тој тонален систем на хармонско размислување и едноставно треба да се помине многу пред да може успешно да се испее еден ваков програм, бидејќи пак вокално група вокална да изведе джез композиција со топ аранжмани како што имаме сега, на вистина треба една подготовка топ, онака подготовка на. Тоа сакав да те прашам, колку време го спремавте концертот? Самиот концерт го подготвуваме неколку месеци. Подготовката е практично години и години на пејачите кои што учествуваат во хорот. Значи, низ сите тие проекти кои што ги правиме, низ сите надпревари на кои што учествуваме со женскиот планински хор, се билда еден квалитет кој што може да се употреби конечно сега во една ваква програма. Ова е прва изведба на оваа програма. Да, не само што е прва изведба, него е прв пат кај нас цел концерт да се направи со джез аранжмани за хор. Светска премиера, значи светска премиера е. Морам се похвалам дека аранжманите се топ грейд од најпознатите аранжери светски практично за вокал, за вокален джез, луѓе кои што пишувале за Manhattan Transfer, за New York Voices. Но сакав да не е само акапела, едноставно сакав да го збогатам концертот и ги поканивме најдобрите дечки кај нас за таа работа, джез трио, во состав Кирил Туфекчевски контрабас, Гордан Спасовски пијано и Виктор Филиповски на сет тапани, со сесарна помош на Ален Хаджи Стефанов, со сето негово знаење за историјата на джезот. Кој вечер и ќе биде водител на концертот. Точно, точно. И ќе може онака баш да ги доживеат сите композиции и со една приказка овој посетителите на концертот. Браво, супер вовет не даде. Дички, не знам што чекате. Облакајте пиджамите и доаѓете у МКЦ ако сте дома. Значи, ви влезот е бесплатен. Почнуваме тачно у 23. Фала за оваа најава. Сакам уште нешто да те прашам. Знам дека наскоро идете на некој надпревар у Полска. Одма, после концертот. Значи имаме уште една-две проби понеделник, вторник, среда, заминуваме за. Кажи ми нешто боише за фестивалов у Варшава, тоа ме интересира многу. Тоа е меѓународен надпревар хорски за акапела, хорска музика, каде што еднаш сме учествувале веќе и знам по тоа дека е прилично на високо ниво и доаѓаат хорови од цел свет. Компетитивен е, мислам, за награди. Да. И е и фестивал, значи има и ревијални концертни настапи, меѓутоа има и надпреварувачки дел, учествуваме и во него. Се надевам дека како и досега последниве години не сме се вратиле без највисоките награди, иако
искрен да бидам, не е целта тоа за одење на овие, на овие настани, бидејќи музика не е спорт, не може да, не, да, да, јасно. Може така да ја гледаме, меѓутоа има, сватив како педагог, бидејќи сум професор на факултетот за музичка уметност, сватив дека имаат огромна функција во подигање на квалитетот овие надпревари, бидејќи го будат компетитивниот дух кај младиот човек кој што постои, нели? И едноставно самата таа атмосфера ги прави да се подигнат на едно повисоко ниво квалитативно технички зборувам. И сето тоа дава можност после, кога ќе се вратиме од таму, да почнеме од едно друго ниво да работиме на уметничкиот и на музичкиот дел. Така што така така ги направив успесите последниот 10 години со сите хорски ансамбли со кои што работам и само тој аспект ги почитувам тие надпревари хорски, едноставно од педагошки аспект, од аспект на подигање на само подигање на нивото на учесниците. Секва чест за скромноста, Сашо, ќе ти кажам, ама овие карши од Народна банка без тебе Трезоров слабо со злато ќе им беше ствар. Им го наподи Трезорот со злато, секој надпревар доаѓа со сите награди. Еве овој пат ќе се потрудиме да не е злато. Да, да, да. Фала ти многу уште еднашка за разговоров. Значи дечки, исто и за сета поддршка и тебе Грга. Сме тука еден тим од МКЦ, благодарност и до Русе и до МКЦ тимот цел и дечките кои што се работат горе на светло и озвучување. Се надевам дека повеќе луѓе ќе имаат можност да го видат овој проект во иднина, бидејќи е навистина нешто со што вака еве без воопшто скромно сакам да се пофалам. Сашо, драго ми беше, се гледаме вечер од 11 точно почнуваме, да очекуваме луѓе, повелете бесплатен влез МКЦ за горе во Dancing Sala. Фала. Поздрав. Ајде, Сашо, оди работи се.